Да, значи, ако сме на чисто, министерството до сега ниту има дадено согласност, ниту има дадено мислење, ниту пак ќе даде, кога станува збор за рудниците. Министер за земјоделие, кога прашувате, јасно е дека нема побитно од храната, и ако ја следите целата реформа, и ако следите сите напори, кои што треба да ги поздравите, заради 17 програми кои што ги спроведуваме, меѓу кои седум единствени во регион, наш клучен приоритет е производството на храна и сето она што треба да го направиме за да го зголемиме производството на храна, како што тоа успешно и го правиме, и фактите и бројките, показателите тоа го потврдуваат. Така да, во било кој момент, кога ќе има било какво барање до Министерството за мислење за било што, тогаш ние секако дека ќе ги штитиме и земјоделците, и нашата почва, и она што е клучно во нашата економија, односно за нашата економија, тоа е развојот на земјоделие, заради тоа што учествува со висок процент во бруто домашниот производ и опфаќа 20% од населението. И тоа е најлогичниот одговор и најголемата борба која лично ја водам за сето она што треба да го направиме преку нашите програми, како да произведуваме повеќе домашна храна.